На граѓаните на Република Македонија им е јасна диагнозата. Дека неколку луѓе во врвот на власта одлучиле да си ја киднапираат својата држава. Целосната контрола долго време им трајала. Веќе ја немаат целосната контрола. Најголемиот удар врз власта е што сите овие податоци кои тие ги користеле против нас, против граѓаните на Македонија, сега се свртеа против нив. И тоа е проблемот со сите автократски раководители. Тие мислат дека ако ги држат сите информации, ги држат сите полуги, дека вечно ќе владаат. Тоа е невозможно. Овој систем е полека, но сигурно во фаза на распадење. Недовербата е голема внатре, меѓутоа не смееме да ги подценуваме, бидејќи покажаат дека се способни да направат многу злодел. Ние рековме, спремни сме за преговори, за да Македонија излезе од кризава на најмирен можен начин. Ќе преговараме за начинот на кој оваа влада треба да замине во историјата. Со преодна влада, со промени на клучните функции, особено во обвинителствата, да ѝ дадеме шанса на Македонија да одлучи за својата иднина. Доколку тоа не функционира, очигледно е дека работите ќе се влошат во Македонија. Меѓутоа, незадоволството е големо. Граѓаните имаат страф, меѓутоа тој страф веќе се губи. И не е случајно тоа што во Македонија во последниве 4-5 месеци имате серија на различни демонстрации, различни групи протестираат, и средношколците, и новинарите, и студентите, и професорите. Тоа е резултат на чувството дека мора да се избориме за уште една шанса за Македонија.